започне тој официјален дел, јас би ве замолила од името на Националниот совет по повод 28 април, Светски ден за безбедност и здравје при работа на Меѓународна организација на труд, денот кој е посветен на жртвите, на починатите, загинати работници на работните места, кај нас и ширум светот, да со едноминутен мол одадеме По 28 април, Светскиот ден за безбедноста и здравјето при работа, Министерството за труд и социјална политика заедно со Националниот совет за безбедност и здравје при работа, со поддршка на канцеларијата на Фридрих Еберт Штифтунг Скопје, го организира денешниот настан за одбележување на овој мощен значаен датум. Министерството за труд и социјална политика активно ја поддржува работата на овој значаен совет преку секторот за труд при Министерството за труд и социјална политика, чии капацитети се проширени со цел да се одговори на потребите и задачите. Како ветерани во борбата за подобрување на состојбите со безбедноста и здравјето на работното место, членовите на советот даваат своје мислење на сите закони и други регулативи кои се поврзани со оваа проблематика. Националниот совет за безбедност и здравје при работа е експертско советодавно тело кое го основа владата на Република Северна Македонија. Советот го зачинува 15 члена, од кои 4 члена од репрезентативните организации на работодавачите, 4 члена од репрезентативните синдикати, 3 члена именувани од владата, 1 член представник на факултетот кој спроведува образовна дејност на полето на безбедност при работа, 1 член представник на факултетот кој спроведува образовна дејност на полето на медицината на трудот, 1 член представник на Сдруженијето на стручните лица за безбедност при работа и 1 член представник на Сдруженијето на експерти на медицината на трудот. Инспирирани од одбележувањето на 100-годишнината од постоењето на Меѓународната организација на трудот МОТ и на отпочнатите дискусии на тема работата во иднина, овој настан ќе го одбележуваме под мотото "Заедно за безбедна и здрава работа во иднина", осврнувајќи се на значењето, улогата и неопходното напредување на безбедноста и здравјето при работа, прилагодено и кон крупните промени кои се случуваат и ќе се случуваат во иднина во однос на работата, пред се имајќи ги предвид технолошките, демографските промени, одржливиот развој, климатските промени, промените во делот на организацијата и на работата. Почитувани присутни, мене ми е навистина драго што на овој ден од една страна свечен затоа што значи дека државата вложува и се грижи за безбедноста и здравјето при работа и дека навистина подигнувањето на јавната свест е дел од процесот на превенција преку ваков тип на настани, но и за други активности. На друга страна е и ден на кој што се подсетуваме колку наши работници во нашата држава има повреди кои што беа фатални и колку тоа трагично беше за нивните семејства. Така да благодарам професорке што подадовме почит со едноминутен мол и сметам дека сите ние на овој ден треба да се подсетиме преку тие примери зошто треба да ги почитуваме сите мерки кои што се зацртани во Законот за безбедност и здравје при работа и подзаконските акти. Не заради тоа што некој од нас бара, туку и ова се однесува и на компаниите, и на работниците, и на синдикатите. Дека со почитувањето на оние мерки кои што се таму пропишани, ние се грижиме за себе, за својот живот како работник, но се грижиме и за нашите колеги кои што се соработници наши, кои што ги почитуваме и како луѓе и како работници, но исто така се однесува и на компаниите дека ако не обезбедите можности да вашите работници ги почитуваат мерките или не им обезбедите опрема, со тоа добивате поболни работници или имате фатални последици, имате постапки против тоа. Исто така тие работници кои што не се доволно здрави или не се испочитувани доволно, не се доволно продуктивни, а со тоа се намалува и вашиот труд. Зборуваме за иднина. И мотото на денешната средба, на денешниот собир е заедно за здрава и безбедна работа во иднина. А Меѓународна организација на труд вели дека во срцето на идните активности треба да биде здравјето и безбедност на работа. Ние тоа го правиме постојано, но мора да ги следиме динамиките. Слушнавме кои се членови, кои се репрезенти на Националниот совет, луѓето кои сте еве тука, кои сме заедно, знаеме многу добро дека тоа се секојдневни напори, вложувања во она што значи некаков заедничка цел, во која сакаме да постигнеме она што нашата стратегија за безбедност и здравје при работа и акцијскиот план 2020 донесени на владата уште 2017 година вели здрави работници на безбедни и продуктивни работни места. Од Светска здравствена организација заедно со Меѓународна организација на труд учествуваше во она што значи репортот или извештај за по повод 100 години од
функционирање или постоење на МОНД. И тоа не е случајно, затоа што здравјето на вистина ја носи силата на една работна популација која е и основа на продуктивноста во една земја и истовремено одржлив развој. Да кажеме дека приоритетите кои Меѓународна организација на труд ги постави, а тоа се демографските промени за кои пред малку и разговаравме, значи демографските промени, нови технологии, одржлив развој со нови ризици, како што се климатските промени, аерозагадувањето, канцерогените, имаат свое влијание и секако промени во организацијата на работа, многу неформална работа. Кога зборуваме за нови технологии, за одржлив развој, мора глобално исто така да ги посматраме работите, а ние сме дел од тој глобалниот свет. Што сакаме со тоа? За да заборавиме дека миграцијата и новите технологии носат непознати ризици и ние ќе бидеме дел од тоа и треба да бидеме спремни. Затоа и барањата се на Меѓународна организација на труд како да се одговори денес и за тоа подобро утре токму во една земја. Треба да се делува така што можеме да ги препознаеме тие нови ризици, да ги предвидиме, а да не ги заборавиме старите. Така што ќе мора да се даде мултидисциплинарен одговор. Ние мора да знаеме дека без инженери, без представници на работници, без доктори медицина на труд, без граѓанска иницијатива, без работодавачи, без работодавачи ние ништо нема да можеме да направиме. И на крај, без оние кои ја креираат политиката, една од основните улоги на владите на земјите е да ги здружат сите овие партнери, велат ни социјален диалог, а ние ќе даваме експертска подршка во сето тоа, за да може да се изнајдат подобри одговори и подобри решенија за навистина, подобро утре и подобра иднина во работата и на работници во нашата земја. Но тоа што сме сега и што имаме денес, не сме да не задоволиме, затоа што работите се движат и на подобро и на полошо. Да го фатиме чекорот за подобро. Ми представува задоволство што продолжува традицијата на обележување во Република Македонија Светска ден за безбедност и здравје при работа и што ве гледам сите вас овде кои работите во таа област. Би сакал да истакнам дека секоја година Светски ден за безбедност и здравје при работа го фокусира светското внимание на потребата да се спречат смртта, несреќите и болестите предизвикани од работата. Несреќите при работата и болестите поврзани со работното место имаат огромно влијание врз работниците и нивните семејства. И тоа не е само во економска смисла, туку и во смисла на нивната физичка и емотивна благосостојба. Настрана кој тргнеме економските губитоци, постојат загуби кои се немерливи, кои не се видливи во бројките за несреќи при работа, загубени човечки животи и заболени од болести поврзани со работното место. Тоа е немерливо човеково страдење, кој во голем дел може да биде превентирано, како што истакна професорката Мислимовска. Понатаму, тоа исто така важно и за компаниите, бидејќи влијаат врз нивната продуктивност, водат кон прекини во производството, намалување на конкурентноста и на угледот на предпријатијата. Концептот на културата на безбедност се појави после нуклеарната несреќа во Чернобил во 1986 година. Но и во денешно време неколку неодамнешни истраги и извештаи од големи несреќи при работа ги сметат слабостите кои постојат во културата на безбедност како една од суштинските прашања кои се утврдували и кои се нашли при утврдувањето на причините за несреќите. Меѓународната организација на трудот има усвоено преку 40 стандарди на трудот поврзани со безбедноста и здравјето при работа. Некои се поврзани со специфични ризици, например азбестот, јонизирачкото зрачење, ракот кој настанува како последица на работното место, хемикалиите. Некои се поврзани со специфични сектори на економијата, како што е земјоделието, градежништвото, рударството и така натаму. Сега би сакала во еден 3-минутен видеозапис подготвено од Македонското здружение за заштита при работа, наше најстаро здружение, во преку Балканошнет активности, да го слушнеме она што значи по мене, по мој избор, порака на денешниот ден, а објавено на National Geographic, на YouTube може да се превземе, за еден од случувањата во нашата земја. Како тоа изгледа? А потоа ќе продолжиме со званично дело. 3,5 минути умира по еден работник, поради причини што се поврзани толку со работа. Денес се би направил поинаку. Ама времето назад не може да го врати. Значи, за националната награда за
Компанија со најдобра пракса за безбедност и здравје при работа за 2018 година конкурира ДТП, Магро Прогрес ДО Виница, Мермерен комбинат АД Прилеп, Окта АД Скопје, Електродистрибуција ДОЕЛ Скопје, Алкалоид АД Скопје, Джонсон Мети ДОЕЛ Скопје, Макстил АД Скопје, ДС Смит АД Скопје, Раде Кончар ТЕП Скопје, Тето ДОО Скопје, Евана Македонија Електрани ДОЕЛ Скопје и Евана Македонија АД Скопје. До 5 април Државниот инспекторат за труд, Сдруженијата на струшеница за безбедност при работа и Сдруженијето за лекари по медицина на трудот ги доставија предлог членовите за комисиите, кои што во текот на своите координативни состаноци одржани на 8 и на 10 април избра свој координатор, доктор Сашо Столевски, и направија термин план и групи, односно комисии, кои што ќе ги посетат компаниите кои што аплицира за оваа награда. Членовите на комисијата има исклучително тешка, јас би рекла и многу одговорна и сложена задача да го изберат најдобриот меѓу најдобрите. Јас уште еднаш им изразувам огромна благодарност на сите членови на комисијата и сметам дека во оваа прилика би требале да ги прочитаме барем нивните имиња. Членови на комисиите за оценка на компаниите беа Сашо Столески, Томи Војнески, Сашо Коруновски, Игор Стојчевски, Силвана Анастасова, Бурхан Муќа, Слободанка Таушанова, Благица Андонова, Благица Трајчевска, Роберт Филиповски, Фатмир Сарачини, Даниела Тодоровска Јовановиќ, Кочо Манчев и Илија Чирков. Колеги, уште еднаш голема благодарност. Комисиите ја завршија својата работа на 17 април и веќе ден потоа представници од членовите на комисиите ги внесоа податоците во системот за рангирање на нивото на имплементација на системите за безбедност и здравје при работа, при што произлезе соодветната ранг листа. Морам да напоменам дека оваа година рангирањето на нивото на имплементација на системите се изведуваше врз база на експертски систем, составен од чек листа од 121 прашања во групирани во 13 категории, при што беа опфатени сите сегменти во областа на безбедност и здравје при работа. Секое прашање има свој тежински фактор кој што беше определен врз основа на научна методологија и мислење на експерти од областа, од земјава и од странство. А сега, the winner is во категорија на мали компании, наградата ја добива Евана Македонија Електрани ДОЕЛ и за таа цел ја повикувам доктор Айладин Хавзију, директорот на Државниот инспекторат за труд, да ја додели наградата на представникот на компанијата. Поверете. Компании. Наградата ја добива ДС Смит АД од Скопје. Го повикувам господин Иван Пешевски од Сојузот на синдикати на Македонија да ја додели наградата. Проверете. Ја на големи компании, наградата ја добива Джонсон Мети ДОЕЛ од Скопје. Ја повикувам господја Светлана Ристовска од Организација на работодавачи на Македонија да ја додели наградата. Проверете. За сите компании кои што се осмелија, охрабрија да покажат дека навистина се посветени на безбедност и здравје при работа, дека навистина ги почитуваат мерките за намалување на ризиците, дека се посветени на подобрување на работните услови, професорката Вислимовска, председател на Националниот совет за безбедност и здравје при работа, ќе додели благодарници. Повелете, професор.
Да, честитки до сите наградени и ви посакуваме понатамошни успеси, особено посветеност на безбедноста и здравјето при работа и се надевам дека токму овие истите имиња ќе бидат поттикнати да ги поттикнат своите колеги и конкуренти да ги добијат наградите до година. Од двете страни на видеофилмовите ќе имате можност да погледнете презентации кои требаше да ги емитуваме во текот на објаснувањето на поставката и во меѓувреме ви посакувам убав ден и уживајте и чувајте се на работа.